Novo B-Milk Classic Jogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трпеза. B-Milk. Novo B-Milk Classic Jogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трпеза. B-Milk. B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Ново B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова B-Milk Classic Yogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. B-Milk.